Нови предизвици пред Македонија по излегувањето на Велика Британија од Европската Унија. Поранешниот наш амбасадор во Обединетото Кралство Јован Донев за Алфа вели можно е да дојде до потпишување на нови трговски договори, а како можен проблем го посочи и образованието. Вели досега Македонија имала доста развиена соработка со Велика Британија на ова поле. Генерално има последици, како што има последици и за некои други држави што не се во Европска Унија. Излазењето на Обединетото Кралство од Европската Унија ќе доведе до промена во односите. Нели? Прво, дека ќе мора да размислуваме за потпишување на евентуално нови трговски договори со Обединетото Кралство. Ќе има нормално свои реперкусии во областа на образованието и науката. Македонија е генерално англофонска држава, англискиот јазик е условно речено втор јазик во Република Македонија и ние имаме и досега развиена соработка со универзитети во Обединетото Кралство. Според Донев, Македонија ќе мора да инсистира барем на задржување на сегашното ниво на соработка со Велика Британија. Сепак, порачува, ќе имало многу работа. Ние, зборувам како држава, треба да инсистираме на продлабочување на соработката, задржување на сегашното евентуално ниво и нормално продлабочување на соработката на билатерален план. Има и многу конвенции кои што ќе треба најверојатно да се сменат и така има многу, многу работа ќе има. Околу новите договори на релација Скопје-Лондон говореше и заменик министерот за надворешни работи Андреј Жерновски. Тој вели ако работите досега одеа преку Брисел, сега ќе одат директно со Лондон. Новиот трговски договор бил подготвен, а истиот се очекува да биде донесен наскоро на владина седница. Жерновски порача да не се заборави дека и покрај излегувањето од Европската Унија, Велика Британија сепак останува во Европа.